Со видео од 8 јули, град Скопје се пуфали дека утрово е прскано против комарци. По вчерашниот коментар на еден од гласноговорниците на град Скопје, Валјан Салихо, дека скопјани се збуниле оти не е прскано против комарци, бидејќи истото било нечујно поради добрите авиони кои не бучат, па граѓаните не ги чуле. Од управата на градот почувствуваа потреба да објават старо видео, како доказ дека над главниот град и утрово летале авиони. Почна третото продолжено и засилено прскање против комарци во Скопје. Поради зголемените врнежи во изминатиот период се создаде поволна клима за брзо размножување на комарците, па град Скопје одлучи третото прскање наместо 2 дена да трае 4 дена, со што се зголемува интензитетот на заштита. Потоа, од град Скопје се извинија за направената грешка, а објавата на денешното прскање ја најавија за утре. Гневни поради неиздата на комарци, скопјани на социјалните мрежи преку шеги на сметка на градоначалникот Петра Шилегов го искажуваат својот бес за огромното присуство на инсекти во главниот град. Проблемот со комарците постои бидејќи навреме не се изврши ларвицидна дезинсекција. Истата се спроведе во јуни наместо во март, а како образложение за доцнењето со прскање, од управата на градот Скопје освен лошите временски услови, ги наведоа и за главените тендерски процедури, поради сомнение дека набавените препарати се штетни за граѓаните.